Много по-голямо внимание, следиме ме неколку минути, ќе имаме... Не ми е слушна гулката. А, така чека, се знам. Ева, ќе ни простиш уште малко само. Види, Ева, колку не сме културни. Слушай. Вакво задоволство. Вила кафе, ако не се шмртало, не било шега. Тоа. Сите си го правиме кефот што се вели. Така. На здравје нека ви и вас утринското кафе. Ова е дефинитивно. Знаеш што ми се допаѓа како оваа млада дама? Ма прво што е прекрасна. Зрачи, вибрира, да. Вибрира, значи мислам дека каде да се појави вибрира. Убава, и... убава енергија, успешна во тоа што го работи и тоа повеќе од многу. Верувам дека верувам дека ќе бидете задоволни од тоа што ќе го раскажаме во овие неколку 15-ти на минути заедно со Ева Богуевска. Зборуваме за рециталот на виолинистката Ева Богуевска и пијанистката Маја Стојановска во Лисабон. На 22 април се случи овој убав голем концерт, ние го пративме, поздравот всушност кој што го прати. Огледалата. Да, огледална сала, сала на огледалата и од таму беше поздравот, Ева? Да, прати, да. Има прилика, таму, има прилика нашите пријатели да, утрински. Да ја представиме, Ева Богуевска, добро утро и добро ни дојде во нашата утринска добро програма. Добро утро, добро наша. Фала ви на поканата. Или, како, не ли ме секој дека си младата дама која што навистина го покорува светот? Каде и да стигне, е само вака гледам сега зад камерите и велам, така во Виетнам и Малезија беше Ева. Доста го прошета периодот, дефинитивно голем дел од светот. Последното, како што спомена Елена, е и концертот кој што се случи во Лисабон. Не можеме сега уста да затвориме, да те прашаме сериозно, кои се првите импресии од Лисабон, бидејќи јас и Елена имаме повторно на мапата нешто што во иднина може да го посакаме, да го посетиме, току Лисабон. Лисабон, Португалија, онака ни е заокружено, така да верувам дека искуството беше убаво. Да. Како што кажавте, на 22 април одржав таму собствен концерт-рецитал заедно со нашата реномирана пианистка Маја Стојановска, која веќе 11 години живе и работи таму. Работи како професор на конзерваториумот во Монтижо и активно си концертира таму. Живе таму има? Да. Во Зиси. Одлично. Португал. Да. И така е, едноставно бев пресрекна што успеав да добијам концерт таму, затоа што претходен апликативен процес и навистина голем број на вака врвни музичари уметници на секаде од целиот свет аплицираат за да добијат концерт, да. И ете, јас имав честа да го добијам тој концерт и ми отстапија навистина убав термин за време на католичкиот Великден. О, браво. На голем ден што се вели. Да. Што значи конкретно концертот во Лисабон? И како да речеме ќе го споредиш со оние сите останати концерти, бидејќи Марче кажа, каде не си била? Значи, да, имаше успешни настапи на секаде, буквално ни светот. Можеш ли да одвоиш еден како посебен, како нешто што тебе, да речеме, лично ти значало многу? Па вака, сите ми се на посебен начин, драги. Да кажам, не би можел баш конкретно некој да издвам, меѓутоа салата како што настапував во Лисабон беше прекрасна. Полна со огледала, пошто и го носи името огледална сала. Палатата е направена во барокен стил од 18 век и навистина мислам за еден уметник огромна инспирација, мотивација да се свири во една таква сала со една таква акустика. И интересно да напоменам што во 2019 година некои од собите што се во палатата се претворени во музеј на музиката. Навистина? Да, нешто што е рекапитулација на историја? Така, со инструменти кои се стари, редки и од непроценлива вредност кои датираат од 18-19 век, меѓу нив и виолончелото Страдивариус. Навистина. Да. Што тебе сигурно ти е еднолично задоволство. Колко време беше во Лисабон? Во Лисабон бев... Бидејќи рече ти едва има 2-3 часа. Немав време, бидејќи напорно се подготвувавме со пијано соработникот Маја Стојановска. Навистина за кратко време успеавме да се склопиме и да го извадиме нашиот максимум и нормално да се представиме во најдобро можно светло. Некој 3 дена бев. Доволно да што се вели. Добро. Воздухот да го вдишаш и да го чувствуваш. Така за шетање едно 3 сата имав првиот ден. Колку толку, да. Но навистина сум импресионирана од градот. Вели вака, Ева Богуевска, нашата јавност се препознава по мноштво први награди кои што ги освои на меѓународните реномирани фестивали на тривари за класична музика и тоа во Санкт Петерсбург, Русија.
Сан Римо, Италија, во Нью Йорк, Америка, како и освоеното Гранд При на Интернационалниот фестивал за класична уметност во Израел. Да, тоа се многу награди, Ева, за 19 годишно девојче, да. Девојка, ајде, што навистина има многу багаж за себе, меѓутоа зборувам за онаков убав багаж кој што верувам си горда на него, верувам и твоите родители кои што во моментов сигурно не гледаат, ги поздравувам. Да. Мама е можеби поздравувам, мама, мама е тука, да. Мојата најголема подршка. Апсолутно, верувам дека е така. Колку значат наградите? Нормално наградите се од огромно значење, пред се тоа е едно голямо искуство за мене. Нормално со многу самооткажување. Да, донес може да го споделиме за публиката. Ја прашуваме, да, Ева, ако ти сега завршиш факултет, што се вели, бидејќи во исто време си ги земала последните години од средното образование, да, да. Во комбинација, паралелно го работиш симултано и факултетот, или како иде? Не, вака. Значи, јас ги земав завршните години од основно образование и завршните години од средно образование во една. Браво, по препорака на професорите и на 16 години се упишав тука на факултетот за музичка уметност, со што бев најмлад студент. Не, браво. Зависи на 16 години студент. Да. А сега на 20-ти навретно ќе Па да, сега сум трета година факултет, така да ми остануваат уште. Како оди одсекот сега? Кој што ке, на кој што ќе завршиш? Виолина одсек, да. Виолина одсек. Да. Нешто што можеби те инспирираше во годините на музичката уметност, изминативе години образование, што беше освен виолината? Виолина, да, но јас тоа го правам што од 7 години започнав да свирам виолина во класата на професор Ана Контратенко. Сега сум кај Оля Контратенко, да. Јас започнав уште од 5 години да свирам клавир, но тоа беше желба на мајка ми. И од 7 години сам се запознав со инструментот, многу ми се засвиги и реков тоа е тоа. Еден од најбавиот звук. Инаку додека говориме, јас би сакал од режија само да ги побараме веќе видеата, чисто да го доживеат искуството што се вели на Ива Богоевска. Ова се само дали да прашаме rehearsal, односно проби кој што не, ова е, да, ова е концертот. Ова е концертот. Некој инсерт, да. Так. Од концертот. Некој што се снимал што се вели да. Директно од публика. Тоа е иначе госпоѓата Маја? Тоа е Маја Стојановска, да. Одлично. Да, се гледа оној убав барокен стил и да, та, да, целата атмосфера. Да, и абсолютно. Морам да признам дека сум навистина изненадена од публиката, која ме воодушеви едноставно. Ме воодушеви. Знаеше да го ужива. Точно, да, долги аплаузи, овации, тоа е, сметам дека најголемиот поклон за да, точно, награда за репродуктивен уметник. Што се отсвири, кој дел се отсвири, колку траеше концертот, Ева? Така, јас се представив со две сонати, Моцарт соната Гедур и Бетовен пролетна соната, исто така ја исполнив и Шиндлеровата листа од Џон Вилиамс. Се на се 45 минути до сад. Не знам дали таа тема искористена со саундтракот на филма за Шиндлерова листа, да, мислам, да, со препознатливата да, тема. Феноменално нешто. Едно најбавите теми. Браво, браво. Што е оно што може би лично Ева сака да го, ако воопшто има време, ние рековме дека ти си навистина посветена на тоа што го работиш, да. И многу ридко имаш време и за излегување, и за дружење, и си так, да тие работи, меѓутоа Ева, кога си дома, кога сакаш нешто да си слушнеш на радио, на CD или било што да, да, да. Надвор од класиката. Дали е тоа класич, надвор од класиката? Тоа е Депеш Мод. Депеш Мод? Да. Наша крвна група. Стварно? Наша крвна група. Супер, да. Браво. Јас ги обажавам и Дейв, само од секогаш. Дейв, да, има еден специфичен глас, а баш да. Ти фраер се. Да. Мајка ми е голем нивни фан, па од неа ми е така тоа наследено, како да кажам. Да. Господја Марија, да. Она што многу често знаеме да кажеме е колку знаат родителите да влијат и да наметнат, точно. Да наметнат вистинска квалитетна продуктивност во поглед на музика, на филм, на култура. Затоа си на, нели, на оваа сцена што се вели. Што се оние, да, следни чекори, Ева, во однос на не знам, еве, патување, може би настапи и слично, образование. Така, значи јас се планирам нормално да си ги завршам моите факултетски студии тука. Па за понатака секако ќе запишувам нели магистерски студии, но дали тука, дали во странство, тоа ќе видиме, и ако доколку би било во странство, каде тоа се уште не знам. Не знаеш, да, тоа се сега тек допрва треба има, да има се. Имаш време уште една година, да, мислиш? Да, да. Сега спремам нов програм што треба да го дадам тука на испитот на факултетот. И така ми беше тешко затоа што во Лисабон се представив со сосема друг материјал, а тука ме чекаше нов материјал и така едно време ми беше напорно затоа што паралелно терав
два програма што навистина е. Што не, општо не. Знаеш, од секој што се прашувал како се полага испитот на музичко уметност, да речеме, бидејќи ти сега 3 години што се вели во нели во класата на професорка Олег, да речеме, или така натаму, луѓето те знаат дека ти ги освојуваш шетските сени. Едноставно е маскев, дали ми ги дали има друго член на жири кој што првпат те слушали да даде каква конкретна оценка? Не, жирито си е тоа. Изведба имаш нека професорите? Професорите, у ствари, да. Да. На академијата. Да. Си одбираш ти да речеме некоја си номера, како иде полагањето да речеме на жири? Подсекваш се, ме интересира. Па има, например, задолжителни работи што мора да се исполнат, например, Бах, што мора, например, во тие 4 години да се отсвири и на продукција се дава еден дел и на испит тоа што ќе ти остане така. Одлично. Ние тука сме со време 9:04 минути. Имате и посакуваме многу среќа и понатаму, ти посакуваме многу успех, а веруваме дека ќе биде тоа така. Овде сме за да ја следиме твојата кариера, така да ако you have our support. Подршка за било што што наредно ќе се случува, те чекаме овде во ова студио да го испромовираме, се разбира. Биди така прекрасна. Биди фала, зрачи. Толку. И се гледаме во наредна прилика. А ова со Депеш Мод, не знам како ќе звучи некој што Јас го гледав концертот во Загреб, кога беше пред извесен период, ама стварно се леаш. Би можел некој да ни освериш нешто? Како не? Ја, следен пат ја со виолина. Те чекаме со виолина. Одлично.